Значи 480 евра и до 520 евра следуваат за еден месец по студент. На студентско студирање ако оди, а на стажирање малце повеќе. 680 до 720 евра. Тие се добри пари што може студентот да ги употребува, значи тој не плаќа школарина таму, само треба со тие пари да живее таму, за кафе, за стан, за јадење, за пиење, за тоа тие ми се тие пари. Буџет некаков домашен се нормално, нема што. Па и зависи од државата, и ова сакав да спомнам, да. Зависи од кој, да. На скапа помош држава. Да, значи ти цело време си тераш на кај Шведска и Норвешка натаму. Тоа сакав да спомнам дека нашите студенти повеќе преферираат државите како што се Турција, Словенија, Бугарија, Хрватска, имаме Италија, Чешка, Полска, да. И од анализите што ги имаме направено внатре во Национална агенција, гледаме дека да, тие се обидуваат, едното е да видат како најдобро би можеле таа сума на пари да го прилагодат на стандардот на живење на таа држава и затоа ја избират таа држава. И друго е затоа што ние сме овде во овој круг, значи Балкан и значи овде си живееме и можеби нема толку многу културни различности, значи овие се некои да кажам хипотези што ние ги излекуваме од тие наоди, да, не можеме да тврдиме, но мислам дека со новата финансиска рамка 2021-2027 ќе се таа сума на пари ќе се зголеми малце, затоа што да, пошто цело време ние се жалиме во Европска комисија дека тие пари не им стигнуваат на студентите и мислам дека малце ќе се зголемат, ќе си дадат малце повеќе, ќе се ја пуштат раката.